Семејството во денскиот Бероско Русиново се уште не може да се опорави откако на почетокот на октомври минатата година пожарот им однесе се што имале. Среќа во несреќа што во моментот на пожарот сите тројца членови на семејството во денски успеале да се спасат, но откако го спасиле голиот живот, не им остана ништо бидејќи со куќата им изгоре и заштедата во пари, а за кратко им изгоре и шталата. Од стока 7 кози едно прченце. Низгоре трактор, низгоре млин, низгоре бинар, низгоре за куќата, култиватор ми изгоре. Дотрајната електрична инсталација беше посочена како причина за пожарот, а набрагу по немилиот настан со помош на донации, семејството во Денски изгради две соби за да има основни услови за живот и како што вели Велика, да не живеат под туѓ покрив. Но заради тоа што пожарот им го однесе единствениот приход, стоката, сега живеат само од една инвалидска пензија. Семејството во Денски од Русиново бара помош од хуманите граѓани. И кој што не знае, и кој што знае да се дава, да се донира некој динар на таа жиро сметка да ни помогнат. Освен пари, ви треба па, и покуќнина. Све ни треба, што е да ни се даде, се ни треба. Оте не останаваме без ништо. Жиросметката на која може да се уплаќаат донации за помош на семејството во Денски е 240-217-003-650-133 во Унибанка. Освен пари, семејството има потреба од мебел, бела техника и постелнина. На потек е хуманоста на граѓаните и хуманитарните здруженија.